Процесот на станување згрижувач е проследен покрај задоволувањето на овие законски критериуми кои се утврдени согласно правилник, е потребно да се помине и обука за згрижувач. И таа е воведна обука која трае согласно нашата програма која ние ја спроведуваме по прајт методологијата, трае 2,5 месеци, односно 9 сесии на воведна обука, низ која што итниот згрижувач се стекнува со одредени предзнаења кои се предуслов да може да се бави со згрижувачката функција. Воведната обука ја поменуваат сите кандидати кои доставиле барање во Центарот за социјална работа и кои што изразиле желба да се обидат да бидат да влезат во процесот на станување згрижувач. Низ обуката, покрај тоа што ќе се стекнат со одредени знаења, ќе стекнат одредени вештини како да излезат во пресрет на потребите на детето, тие поминуваат и низ еден процес на самопроценка и проценка за тоа дали себе си можат да се видат во оваа улога и како ја доживуваат, меѓутоа и низ проценка која ја прави стручниот тим, односно проценка на нивните квалитети, знаења, способности, можности да бидат згрижувач. Воведната обука е задолжителна за сите идни згрижувачи.